Советот за надворешни прашања на Европската Унија денеска во Брисел ќе ги разгледа извештаите на Европската комисија за напредокот на земјите од Западен Балкан, вклучувајќи ја и Македонија. Шефовите на дипломатиите на земјите членки на Европската Унија на состанокот кој е подготовка на самитот на европските лидери на 16 декември се очекува да се изјаснат и за обновената препорака од Европската комисија за почеток на пристапните преговори со Македонија. Министерот за надворешни работи Антонио Милошовски пред десетина дена испрати писмо до своите колеги од Европската Унија, вклучувајќи го и шефот на дипломатијата на Грција Димитрис Друцас, со кое побара поддршка за добивање датум за старт на преговорите на Македонија. Друцас по вчерашната трилатерална средба во Софија со неговите колеги од Бугарија и од Србија Николај Младенов и Вук Јеремиќ го повтори грчкиот став дека нема старт на преговорите без решение за името. Тој изјави дека Грција има волја за решавање на спорот за името и сака Македонија што побргу да се приклучи кон европското семејство. Со оглед дека нема промени во однос на спорот за името кое Грција го наметна како услов за почеток на пристапните преговори, не се очекува промена ниту на ставот на Европскиот совет од декември минатата година, кој одлучува со консензус. Се очекува во заклучоците од самитот во Брисел да биде повторена и реченицата од годинешниот извештај за напредокот на земјата во врска со грчко-македонскиот спор, дека директните средби на највисоко политичко ниво се позитивен чекор, иако досега тоа не доведе до конкретни резултати.